сака да сака да знае зошто садиме дрвја. Кој сака да одговори? Јас. Добро. Чекајте се. Кој сака да одговори крајната рачиња? Јас. За да дишиме воздух чист и да бидеме здрави. Океј. Фала ти многу. За да дишиме. Океј. Фала. Дека требаме да не сто дрвцињата и лишнија Да, оди. Нека полека тебе.